Одбивам да коментирам, за мене се тоа мртви души. За мене се директни соучесници во насилството, за мене се директни уништувачи на македонската демократија. Дали се каат и дали се засрамени, сега е сеедно. Обидот да се нападне Маринела Тушева, која е бремена, е обид да се сокрие вистината од јавноста. Јас и пред тоа реков, најмалку се битни повредите, нападите кон Радмила, Весна, Маринела, Соња. Најбитно од се е што Македонија беше нападната. Чувствувам навистина гордост што бев дел од еден тим кој многу свесно влеговме во таа битка. Избрани претставници сме од граѓаните, мислам дека достојно ги претставувавме сите 400.000 граѓани, што уште лани кажаа дека не се согласуваат со овој режим. Во нивно име и заради нив и заради Македонија вредеа сите напори и жртви. Ако црниот понеделник беше крај на македонската демократија, убиство од страна на Груевски и неговата екипа, тој понеделник верувам дека е почеток на вистинска борба за слободна и демократска Македонија.